статиите на македонскиот јазик се премалку и не сум задоволен, треба да има уште, многу. Корисно за мене е бидејќи јас учам повеќе јазикот на тие статии што ги преведувам на тој јазик, а корисно за другите е бидејќи тие може да читаат статиите. Здраво, јас сум Дамјан Дачиновски, доаѓам во Основното училиште Свети Климент Охридски од село Драчево и сум 9 одделение. На последниот викикамп кој го имавме во Дојран од 7 до 9 септември беа 46 учесници, сите млади, малолетни, создадоа околу 300 нови статии на македонската Википедија. Јас се викам Снежана Штрковска, председател сум на Сдруженијето Глам Македонија. Ние се занимаваме со надополнување на Википедија со статии и проверка на тие статии, текстови. Лажни информации сепак се протуркуваат, дури во англиската Википедија која има многу голем број на администратори и од нивната заедница луѓе кои ги проверуваат сите тие новини кои се внесуваат. До младите имам порака и тие да се вклучат во работата, да има повеќе статии на македонскиот јазик на Википедија. Пораката е придружете се, ајде заедно да ја направиме Википедија на македонски јазик, место каде што може да се прочитаат точни информации.